Здравствените власти состојбата со коронавирусот во Велес ја оценуваат како средно тешка. Како што велат тие, состојбата сѐ уште не е алармантна, но е посериозна од било кога. Посебно сакам да потенцирам дека иде нов бран на зголемување и треба да бидеме многу повнимателни во наредниот период. Посебно загрижува што е сѐ поголем бројот на млади лица кои се инфицирани со ковид-19. Добро е сѐ уште што најголем дел од инфицираните се со лесна клиничка слика. Инаку, на територијата на Велес и Велешка од почетокот на епидемијата се регистрирани 352 случаи, од нив 296 се излечени, активни се 40. Од активните на домашно лекување се наоѓаат 33, шест се наоѓаат на инфективното одделение во Општа болница Велес и еден на лекување на инфективната клиника во Скопје. 16 пациенти од Велес ги изгубија своите животи. Проценката на штабот е дека вирусот е присутен кај населението и дека веќе не се важни кластерите како што претходно е пренесувано. 27 се згрижени во инфективното одделение, од нив шест се од Велес, 11 од Свети Николе, пет од Кавадарци, четири од Неготино, еден од Валандово. Тоа што загрижува е дека седум се на кислородна поддршка. Локалната власт апелира до сите граѓани без исклучок да ги почитуваат мерките за заштита од коронавирусот, а тие се носењето заштитна респираторна маска, забрането групирање, држење растојание од 2 метри и честа дезинфекција на рацете.